Učujem u smeru tehničar za trgovi i digitalan marketing. Nije sme prva generacija koja ga uziću u ovaj smer. U ovaj smer možeme da naučime za pravenje na web strani, online prodažba i drugi. U ovoj smer možeme da rabotime kako e-trgovija, možeme da rabotime kako su online prodažba, možeme od doma da rabotime su kompjuteri i mnogo drugi raboti kako što se ovo денешно то време што се изучуваат и времето денеска се движи на продажба онлайн и од дома работата. Овој смер, нашиот смер е многу по нов и треба да се изучува бидејќи ние денеска со смерот можеме да успееме многу и не е толку многу познат, но може многу да се научи од овој смер. Изучуваме како сите, го изучуваме смерот делове на англиски, во него учиме за понатамошна работа која ќе ни служи многу во животот и други работи.